На овогодинешниот 22-ри по ред интернационален забавно-музички фестивал Еврофест ќе прозвучат многу стари и нови хитови. 22-то издание на Еврофест е посветено на најголемата музичка ѕвезда која засекогаш ќе остане во срцата на неговите фанови, Тоше Проески. Првата вечер на Еврофест се одржува вечерва во Крушево под наслов „Чествување за незаборав на Тоше“, во знак и сеќавање на Тоше. Како што изјавија организаторите за Прва Скопска, овогодинешното издание на Еврофест е посветено на Тоше, бидејќи тој на овој фестивал ја отпеа песната „Сонце во твоите руси коси“, ја доби првата награда од публиката и се вивна во естрадното небо. Од таа причина, организаторот одлучи за прв пат фестивалот да се одржи во Крушево. За прв пат фестивалот ќе се одржува во Крушево. Пред 5-6 години се одеше, значи, сите гости од европските фестивали што се тука учесници, дваесетина, беа да го посетат гробот и да положат цвеќе и да насадат борчиња. Е, овој пат таа програма ќе биде збогатена со тоа што одиме комплетно сите и јас, нели, како водител. Тука ќе настапат секако најнапред нашите десетина учесници, кои што пак во сабота ќе се натпреваруваат, за да влезат, да се натпреваруваат во финалниот дел од вечерта, победници над победниците, значи. И фестивалот ќе заврши во Крушево, се надеваме, со убаво, дека времето ќе биде добро, пак ќе се засадат борчиња и ќе се посети спомен куќата и гроб. Втората фестивалска вечер на Еврофест ќе се одржи утре во Скопје, во Дом на АРМ, а ќе настапат околу дваесетина победници на европските фестивали, кои ќе се натпреваруваат за престижните Гран При награди. Инаку годинава настапуваат изведувачи од Русија, Белорусија, Бугарија, Украина, Србија, Босна и Херцеговина, Албанија, Грузија, Молдавија и Македонија.